Извинете, едно прашање. Повелете. Дали се намалени цените на лебот, млечните и месните производи? Епа, дечко, сега да ти кажам, излагам од продавница, лебот, джабе, млекото, джабе, сувомеснативе, джабе, абе да ти е мерак да пазариш. Господине, вие сиграте мајта, што е работа? Е, ја утро во пазарев и цените се речи си исти како од пред месец дена. И дечко, ќе ти кажам нешто, ама у доверба, добро? У продавницава нема камери, па си се само услуживме, разбираш? Е, млекото ми е у десен джеб, гледаш? Ага. Соломчево ми е тука у лев джеб, а левот ми е под мишкаме, разбираш? Битно, никој не ме виде. Значи, се е джабе, ама да не те фатат.